Животот, состојбата и сите чинители на општеството денеска живеат и мислат поинаку отколку порано. Непобитен факт со развојот на нештата. Ова го зборуваме од еден друг аспект, односно на престојното одбележување на Нова година и Божик. Ако претходно битула почнуваше да личи на зимска предновогодишна идила некаде од средината на декември, сега тие работи се случуваат побрзо. Низ градот често може да се видат новогодишно украсени излози уште од почетокот на ноември. Продавачите на балони, прскалки, новогодишни украси, некаде пред празникот се изложуваа. Сега ги има веќе еден месец порано распослани на старата добра локација во Безистенот, опремени со најновите украси за 2016-та. Можеби од комерцијални цели, можеби од други причини нештата го менуваат текот, но можеби и предновогодишното расположение е причината за китење порано. Па мој личен став е дека убаво и двете работи, комерцијалниот дел, меѓутоа убаво е чувството кога гледаш дека се е украсено и во духот на на новогодишните празници, стреќа, радости кај сите, така да немам ништо против да е украсено. Сметате дека луѓето имаат чувство дека доаѓа Нова година или станува збор за комерцијален момент? Па малку од другите години е помалце. Луѓето финансиски не се подготвени. Јас мислам дека луѓето се возбудени околу Нова година, божикните празници и сакат да споделат таа радост. Ова се индивидуалните ставови на битолчани, но како и да е, украси има. Новата година е на прагот, обидете се барем малку да си дозволите да влезете во новогодишната зимска бајка која овој празник ја носи со себе.